Благодарам, колега Чаракчиев, за репликата. Ма требаше да кажете колку е реализација на капиталните инвестиции во однос на првиот буџет. Затоа што добро знаете и вие и сите овдека дека после овој буџет ќе има ребаланс на буџет, ќе се скрати ставката на капитални расходи и ќе се дојде до некаде 50, 60% како што е сега реализација на капитални инвестиции. Јас зборувам во основниот буџет колку е реализацијата, катастрофа од она што сте го предвиделе и исто не очекува и следната година катастрофа во делот на реализацијата на овој сега предвиден буџет. Она што јас можам да ви го кажам, за среќа ваша, на сите граѓани на Република Македонија, на следните предвремени парламентарни избори ќе победи ВМРО-ДПМНЕ, Христијан Мицкоски ќе биде премиер на Република Македонија и можете да бидете спокојни затоа што Македонија ќе оди на вистинскиот пат, за разлика од вас кои што не ги слушате граѓаните и изгубивте во Радовиш. Благодарам. Има